Преку покажување на своите таленти во пеење, танцување, сликање, учениците од училиштето за англиски јазик Пегасус Хилс докажаа дека англискиот јазик не им е единствената силна страна. Преку талент шоу децата ги покажуваа своите квалитети откриени на претходна аудиција. Учествуваат ученици во различни дисциплини. Имаме пејачи, имаме танчери, имаме магионичари, па математичари, спортисти, така, уметници, сликари кои што ќе сликаат. И на таков еден начин, преку различни вештини да покажат и други таленти, освен англискиот јазик, нели, кој што е пред се главната тема заради која што сме сите собрани. И ево, овој настан го посветуваме на крајот на учебната година, на прослава на летниот распуст пред нас и преку еден ваков настан со забава децата да имаат нешто за кое што ќе се сеќаваат и ќе уживаат, нели, преку летото. Аудицијата се одвиваше во неколку етапи, во неколку дена, затоа што тука ги опфативме учениците кои што посетуваат настава во нашите подрачни училишта во Брвеница и во Прељубиште. После аудицијата, жири комисијата, која што се состоеше од професорите пред се, одлучија кои од сите тие учесници ќе одат во финалниот индивидуален настап, а кои групно како заедничка тема ќе настапат и на тој начин се даде можност да учествуваат, а и да добијат некоја награда. Тоа беше првиот дел од подготовките, потоа следеа и други проби, подготовки за да се малку подобрат, нели, настапот на секој од членовите индивидуално, им се задаваат теми различни на цртачите за да малку повежбаат повеќе во таа насока. И веќе ова е настапот каде што секој ќе си ја прикаже својата вештина. Жири комисијата, составена од повозрасните ученици на Пегасус, одлучи првонаградени да бидат Филип и Андреј Станковски, кои добија бесплатен курс по англиски јазик во првите три месеци од наредната учебна година. Албниса Бесими ја понесе втората награда, два месеци бесплатен курс, и трето наградена беше Ева Јовановска, која доби еден месец покриена настава во училиштето Пегасус Хилс. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. I know you're somewhere out there, somewhere far away. I want you back. I want you back. My neighbors think Snow glows white on the mountain tonight, not a footprint to be seen. A kingdom of isolation. Децата беа повеќе од возбудени поради настанот. Публиката подеднакво уживаше поддржувајќи ги талентите, а тие со нетрпение очекуваа да дојде нивниот ред. Јас се викам Ева Јовановска. Денес сум дел од Пегасус Талент шоуто. Ќе се претставам со една балетска точка. Тука е прекрасно, сите се забавуваме, дружиме, но и воедно натпреваруваме. Кога сме кај тоа, јас мислам дека Пегасус Талент шоуто не е само натпревар, туку и забава и дружење, а и воедно да ги покажеме нашите талентски способности. Огромна благодарност до тимот на Пегасус, кој што не сплоти сите воедно и ни овозможи да го доживееме она што сега го доживуваме. Јас се викам Филип Златев, учам во англиското училиште Пегасус. Јас денеска ќе се претставам со неколку магични трикови. За тоа ќе ми биде потребно балон, карти и запалка. Јас сум Марко, јас денеска ќе глумам драма. Мислим, во Пегасус многу се забавуваме, играме игри, се дружиме и ни е забавно. Јас ќе се претставам со песната Soccer Rocker заедно со моите другарчиња кои што чекаат на другата страна. Јас ќе вртам хула хоп, а они ќе ја пеат песната. Јас сум Ана Марија Тофиловска. И денеска ќе настапувам со орото бувчанско. Јас се викам Филип Џорџевски, исто ќе настапувам со орото бувчанско. I had a choice. I let you push me past the breaking point. I stood for nothing, so I fell for everything. You held me down, but I got up. Already brushing off the bass, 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 bass. Yeah, it's pretty clear. I ain't no size 2, but I can shake it, shake it like I'm some Во талент шоуто во организација на Училиштето за англиски јазик Пегасус Хилс учествуваа над 300 ученика, заедно со нивните професори. Сината маичка беше нивната влезница за овој спектакуларен настан, одржан во куќата на Јовановци во Тетово.